Скопје од ноември ќе биде поврзано со нови европски метрополи: Мадрид, Стокхолм, Прага, Бари и Келн. Ова го најави денес вицепремиерот и министер за транспорт и врски Александар Николовски по потпишувањето на договорот за новите пет редовни авиолинии што ќе стартуваат од Скопскиот аеродром до крајот на 2025 година. Утрово потпишавме договор за пет нови дестинации кои што ќе оперираат од Скопскиот аеродром. Пет нови авиолетови кои што ќе значат повеќе туристи во Македонија, повеќе бизнис во Македонија и повеќе можности за сите граѓани на Македонија. Веќе од месец ноември почнува редовна авионска линија Стокхолм-Скопје. Исто така, веќе од месец ноември почнува редовна авионска линија Мадрид-Скопје, а од декември почнува редовна авионска линија Бари-Скопје, исто така од декември Келн-Скопје и исто така од декември Прага-Скопје. Ова се пет нови авиолинии кои што за неколку месеци ќе почнат да оперираат од Скопскиот аеродром.